Сонувате. Ја сонувате вашата професионална иднина. Учител, доктор, сообраќаен, градежен, графички техничар, можеби моден креатор, рудар, угостител, гимназијалец. Пробудете ја љубовта кон учењето. Бидете смели, поинакви и први. Средноопштинско училиште „Таки Даскало“ Битола. Влегуваш дете, излегуваш личност. Графичка струка, сектор графичарство. Графички техничар, графички уредник, дизајнер. Со четиригодишно траење, една комбинирана паралелка со 34 ученици, потребни 45 поени. Печатар, изработувач на визуелни апликации со тригодишно траење, 34 ученици, потребни 30 поени. Се школуваат во најсовремени кабинети со машини од најнова технологија. Градежно-геодетска струка, сектор градежништво и геодезија. Архитектонски градежен техничар со четиригодишно траење, една комбинирана паралелка, 34 ученици, потребни 45 поени. Заинтересираноста на фирмите за оваа струка е многу голема и се чувствува недостиг од нив. Текстилно-кожарска струка, сектор текстил, кожа и слични производи. Техничар за дизајн на облека, техничар за изработка на облека. Една комбинирана паралелка со четиригодишно траење, 34 ученици. Потребни се 45 поени. Тука доаѓа до израз креативноста на ученикот и дизајнирањето на облеката, без кое не може да се замисли современиот начин на живот. Струка сектор лични услуги. Техничар за козметичка нега и убавина. Со четиригодишно траење, една паралелка од 34 ученици. Потребни се 45 поени. Современиот начин на живот не може да се замисли без квалификувана работна сила од оваа област. Сообраќајна струка, сектор сообраќај, транспорт и складирање. Техничар на патен сообраќај, една паралелка со четиригодишно траење од 34 ученици, потребни се 55 поени. Техничар за транспорт и шпедиција, една паралелка со четиригодишно траење, 34 ученици, а потребни се 60 поени. Доколку сте заинтересирани, не двоумете се, бидејќи заинтересираноста за оваа струка е голема и се пополнува уште во првиот уписен рок. Угостителско-туристичка струка, сектор угостителство и туризам. Хотелско-туристички техничар со четиригодишно траење, една паралелка, 34 ученици, потребни се 45 поени. Широк простор за вработување во хотели и туристички агенции. Геолошко-рударска и металуршка струка, сектор геологија, рударство и металургија. Геолошко-рударски техничар со четиригодишно траење, една паралелка од 34 ученици. Потребни се 45 поени. Во рамките на Рек Битола и други рудници во државата, постојано барана работна сила. Гимназиско образование, три паралелки, 102 ученика, со 60 поени, од кои едната паралелка е билингвална, англиско-македонска, во која дел од наставата се изведува на англиски јазик. Избирате едно од следните подрачја: природно-математичко подрачје, општествено-хуманистичко подрачје и јазично-уметничко подрачје. Средноопштинско училиште „Таки Даскало“ Битола. Влегуваш дете, излегуваш личност.